во предлог на јавната расправа која што беше организирана во локалната самоуправа се поместија некаде пет или шест проекти, еден беше и ова поставување на соларни панели. Гледате дека полека пазарот на електрична енергија се стабилизира, цените дојдоа на некое понормално ниво од она што беше во текот на 2022 година и сметаме дека дел по дел јавните установи и јавните комунални претпријатија ќе можат од сопствените буџети да направат сопствени извори на енергија, меѓутоа тука постојат и пречките кои што се по Законот за производство и потрошувачка на електричната енергија. Веруваме дека владата ќе има сенс и ќе има чувство да даде ослободување во тој правец и мислам дека дел од овие проекти и во оваа година, меѓутоа и во наредните години, додека ние сме власт во овој мандат, дека дел од училиштата, од образовните институции, од јавните комунални претпријатија со сопствени средства и со помош од основниот буџет ќе изработат такви проекти и ќе инсталираат фотонапонски централи кои што би служеле за нивно користење. Треба да бидат информирани граѓаните дека во моментов најголемиот дел, пошто се најмногу како правни лица, образовните институции, 16 на број, електрична енергија ја користат само за осветлување. Меѓутоа, ваквите фотонапонски централи, ако се изработат, може дел од енергијата да се намени, односно да се троши за јавното осветлување, со тоа што би се дополнително намалиле фактурите за јавното осветлување.